Околу 100 онколошки пациенти со приоритетни упати 2 месеци чекаат за скен на коски. Онкологот не може да им ја продолжи терапијата без ова снимање, а пролонгирањето значи прогресија на болеста. Причина е немањето на изотопи, велат од Сдруженијето Хема-Онко. Додека испитувањето не се направи, тие се без терапија, а тоа, како што знаеме, само понатаму го комплицира нивното лекување. Зашто вие, ако примите 3 терапии и потоа сте оставени како минатата година 3 или 6 месеци без терапија, во тој случај, кога почнувате да ја примате терапијата, се враќате од точка нула. Да не речам, може би и повеќе од нула во минус, бидејќи болеста прогресира. Но голготата нема да биде решена наскоро и се повеќе ќе се зголемува листата на чекање на патофиза. Проблемот е поради глобален дефицит на молибден 99. И до средината на наредниот месец нема да има не само скен на коски, туку и останати нуклеарно-медицински исследувања. Ни одговорија од Институтот за патофизиологија каде ги прават овие испитувања. Чекањата за испитувања и снимања не се единствениот проблем на онколошките пациенти. Последниот ревизорски извештај за 2023 не е многу различен од ланскиот, кога и изби скандалот со препродажба на лекови за кој обвинителството води истражна постапка. Акцелератор, која е донација, спакуван со години фаќа прашина во складиште, а онкологија плаќа за негово чување. Ревизијата утврдила проблеми со пописот на залихите, не евидентирани лекови кои биле донација, но и податок дека само четвртина од болните добиваат биолошка терапија. Има наплив на пациенти, а клиниката кубури со кадар. По сите профили, значи имаме медицински сестри, имаме лекари, имаме медицински физичари, реакционни технолози, административен кадар, значи тоа е доста комплексен процес, значи кој зависи од Министерството за здравство, Министерството за информатичко општество и администрација и Министерството за финансии. Значи процедурата е во теки административната процедура. Додека надлежните бараат начин како да ги олеснат патешествијата на онколошките пациенти ни системот. Октомври е месец за подигнување на свеста за ракот на дојка. Појадок со Хема Онко за пациентите кои во моментот се на онкологија. Мал гест, но голем чекор за подршка на сите кои се соочуваат со болеста. Сања Димитровска, Сител телевизија.